Со здружени сили и заеднички интереси, но и со поддршка на европски пари, граѓани на општина Делчево денеска преку форуми ќе бираат приоритетни проекти за реализација. На првиот форум од проектот имплементиран од Комитетот на организациите за волонтерски услуги со седиште во Милано и во партнерство со Центарот за граѓански иницијативи од Прилеп, Антико, невладината КАМ и општина Делчево, стотина граѓани на Делчево ќе одлучуваат каде да инвестираат донација вредна до 6000 евра. Форуми на заедниците, каде што треба да ги идентификуваме заедничките интереси на граѓанското општество, односно на сите припадници на заедницата. Тоа е, значи, главната цел на самиот проект. Наредните три форуми, каде што ќе бидат поделени и по работни групи припадниците, односно учесниците, на крајот ќе се заокружи со доделување на субгрант, односно мал грант од 3 до 6000 евра, проект кој што би требало да ги иницира натамошната соработка помеѓу невладините организации, граѓанските организации и општината. За невладиниот сектор ова е можност за формирање одржлива коалиција меѓу граѓаните и институциите. А овие форуми се од големо значење, бидејќи ја потврдуваат коалицијата помеѓу општината, институциите, невладините организации, меѓутоа и самите граѓани. Не е толку битна сумата на средства која што ќе биде доделена, меѓутоа суштината е стварањето на коалиции која што се надеваме дека ќе продолжи и понатаму. Општина Делчево дава поддршка на форумите како инструмент за детектирање на приоритетите на граѓаните. Сметаме дека значењето на овој форум е од битно значење за општина Делчево и граѓаните за општина Делчево, во смисла на тоа што им се дава можност на сите граѓани на општина Делчево да ги детектираат приоритетните проблеми на кои што треба да се насочат европските пари. Проектот Здружени сили за заеднички интереси се имплементира во 12 мултиетнички општини, а е поддржан од ИПА, програмата за поддршка на граѓанското општество и медиумите.